Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев се 4,5 месеци на власт во Република Македонија. Во овие 4,5 месеци власт Зоран Заев мисли само на партиски вработувања, тендери, купување на фирми и гоштевање на своите министри и ниту еден проект за доброто на граѓаните. Полна им устата со ветувања за почисто Скопје, а 4,5 месеци ниту со прст не мрднаа да превземат соодветни мерки против загадувањето во градот Скопје. Само ветуваат брда и долини. Немаат ниту една мерка за овој горлив проблем на скопјани. Кога Социјалдемократскиот сојуз зборува за загадување на воздухот, треба да си погледне во сопствениот двор. 27 години се локална власт во Куманово, а Куманово е најзагадената општина во Република Македонија. 27 години, ниту една мерка од локалната самоуправа на Куманово и 4,5 месеци само празни зборови и ветувања. Дали Заев ќе вети почист воздух во општина Центар, каде што веќе 4,5 години ја имаат власта, а нема ниту една зелена површина направена од неспособните кадри на СДС во Центар? Се што видоа граѓаните во овие 4,5 месеца се лични богатења на Кочан Ѓушев и Зоран Заев, а ниту еден проект за граѓаните. Граѓаните се уште чекаат одговор. Како Зоран Заев ја купи Герас Цунев за цена колку една просечна гарсонјера во Скопје? Како Кочо Ѓушев, како вице-премиер, си даваше тендери сам на своите фирми од стотици илјади евра? Зошто вице-премиерот Ѓушев, злоупотребувајќи ја својата позиција, носи одлука за укинување на давачките за литиум-ионски акумулатори кои ги користат во сопствената фирма? Почитувани, лицемерието на СДС и Заев е прочитано од страна на граѓаните. Лагите и ветувањата повеќе не им поминуваат на СДС. Народот ќе им го каже последниот збор на 15 октомври. Ви благодарам.